Умни машки на театарската сцена. На штипскиот млад актер Ефтим Трајчов му ја донесе наградата за најдобар млад актер на фестивалот на театарската комедија Гола месечина, што се одржа на амфитеатралната сцена на стадион во Скопје. Тоа е признание кое што треба секогаш младите да ги поттикнува и да го добиваат како една мотивација за понатаму да се развиваат, да има континуитет на работата во која што ја работиме, да не биде наградата како некоја сатисфакција која што ќе не олагоди, ќе ни даде некое чувство убаво и да престанеме, нели, со амбицијата и со работата понатаму. Признанието е стимул актерската игра конечно да излезе од локални рамки. Повеќе од потребно е она што како квалитет го гради Штипскиот театарски ансамбл да го видат љубителите на Талија во другите градови во Македонија, во Балканскиот регион и пошироко, смета Трајчов. Мислам дека треба да се фокусираме ние сите како институции државни, да сите претстави кои што ќе ги создадеме да бидат видени надвор од нашиот град, да бидат однесени на фестивали, да бидат аплицирани на фестивали. Тоа ни е суштината нашата, да ја презентираме нашата култура надвор од нашиот град, надвор од нашите граници и само заради тоа живееме, за публиката, за нив. Наградата е дотолку вредна кога се знае дека на неодамнешниот завршен фестивал на комедијата Гола месечина, што за прв пат се одржува во Македонија, настапија шест театарски групи, три од Македонија и три од регионот, што значи квалитетот на актерското остварување е на високо ниво, а признанието само по себе говори за квалитетот на театарските остварувања на Штипскиот народен театар.